за седмо одделение. Од тема 1, операции со дропки, разгледуваме пет прашања. 74-то прашање. Вредноста на непознатиот член во равенката 5 плус х, сето тоа по 4 еднакво на 20 е. Имаме непознат множител. 5 плус х е непознат множител, 4 е познат множител, 20 е производ. Непознат множител се определува кога производот ќе го поделиме со познатиот. 20 врз 4. Или со знак за делење, ако сакате. Тоа е 5 плус х еднакво на 20 поделено на 4 е 5. Познат збир и еден собирок. Непознатиот се определува кога од збирот ќе се одземе познатиот. Или на памет можете 5 плус, кој број е 5, решението е 0. Значи, од збирот ќе се одземе познатиот, се добива 0. 75-то прашање. За која вредност на х дропките х петнаестинки и три петнаестинки се еднакви? Три петинки, а сега имам петнаестинки. Значи, проширување со 5. По кој број е 15? По 3. Па 3 по 3 е 9. Значи, х е 9. Од сега понатаму, од 76-то прашање, ќе работиме тоа што остана од првата тема, остана проценти. 76-то. Со кои од дадените записи се претставени 3 проценти? 3 проценти. 3 проценти е 3 именител 100. Ако беше 7 проценти, ќе имавме 7 врз 100. Значи имаме 3 врз 100. 77-мо прашање. Во еден овоштарник има 40 проценти јаболка, 20 проценти сливи, а останатиот дел е засаден со круши. Со кој процент се застапени крушите во овоштарникот? Х еднакво на 100 проценти, значи сите овошки исполнуваат 100 проценти од површината. Минус збирот на јаболката, процентот на јаболката и процентот на сливите. Обратно сум ги запишал тие, сеедно, за собирање важи комутативност. 100 минус 20 плус 40, 60, 100 минус 60 е 40. Одговорот е застапени се со 40 проценти. 78. Колку изнесува 25 проценти од 200? 25 проценти како дропка е 25 врз 100. Од, зборчето од го заменуваме со знак за множење. Од 200. Се кратат 100 и 200, со 100 останува 25 по 2, тоа е 50. Одговор 50. Ги разгледавме предвидените прашања.